Македонија! Добро вечер! Еве трета вечер. Како сме тука, отпорот продолжува. Многу брзо сега за наредните 2 дена имаме и нови содржини. Значи ќе почне да биде поинтересно. Така да целта која поставуваме, распуштање на ова собрание, распишување на избори. И то избори со еден услов, без Зоран Заев како премиер. Еве гледате, слушате секој ден во ова собрание. Почнаа да ги измачуваат и самите пратеници. Гледате, за последниот амандман од 120 пратеници во салата имаше 6 од ВМРО и 15 од СДСМ. Празна сала, а се одлучува за најбитната работа, за најголемата уставна измена од 90-та година. И секој ден празна сала и ги повикуваат само за гласањето. Значи почнаа и они да се измачуваат, и самите пратеници, и тие веќе сваќаат во што навлегуваат, сваќаат во какво предавство, и ние веруваме дека некаде крајот на јануари, кога треба да дојде финалето, таа дилема што се постави, или марионетската власт ќе избрише се што е македонско, или Македонија ќе победи. Сега, почитувани пријатели, слушате секој ден разноразни правници кажуваат дека со ова се врши големо велепредавство на државата. Велепредавство кое што е казниво по законот. Јас сакам сега само да ви кажам дека многу брзо се менуваат работите, ќе дојде нова легална власт во државата и ова што се зборува дека се направило велепредавство, тоа ќе си го истераат органите на прогонот. Меѓутоа, можам вечерва едно да ви ветам, дека новата легална власт на единствена Македонија прво што ќе направи, ќе ја врати одредбата во законот за државјанство која важеше во поранешниот закон, да може државјанството да престанува покрај со отпуст, ќе ја вратиме одредбата да може да се одземе државјанството и сите овие што ќе гласат. Новата легална власт прво што направи, ќе им го одземе државјанството на Македонија. Ќе бидат бегалци во сопствената држава, нека бараат државјанство во Бугарија и во Грција, бидејќи ги поддржаат тие два договори. Знаете да со договорот со Бугарија се бришат македонците во Пиринска Македонија, а со договорот со Грција се бришат комплетно македонците и во Република Македонија и во Егејска Македонија. Затоа нека им подигаат споменици во туги држави, нека им даваат државјанство во туги држави. Значи новата легална власт ќе го одземе државјанството на овие предавници. А дали имало велепредавство, тоа ќе го ценат органите на прогонот. Почитувани пријатели, гледате сега со овој договор сакаат да избришат се што е македонско. Денеска слушаме реплика во собранието по повод расправата за амандманите. Македонскиот бугараш Димитров кажува дека сме биле нација со комплекс. Ете тоа денеска бугарашот Димитров го кажа во собранието. Комплекс ќе има Димитров, бидејќи гледате сега иронијата. Димитров го подпиша договорот, а во тој договорот преспа во членот 7 стои децидно дека македонците во Егејска Македонија и македонците во Република Македонија не се исти македонци. Според тој договор, едните биле антички, а овие другите тука биле словенски. И сега гледате иронијата. Татко му на Димитров, Димитар Димитров е роден во Егејска Македонија. Никола Димитров е роден во Република Македонија. И според тој договор сега татко и син не се исти македонци. Значи со тој договор, покрај што е спротивен на домашното и на меѓународното право, ода дури против и природата. Татко и син нема да бидат исти македонци. Ето ова го подпиша македонскиот бугараш Димитров. И денеска ја срами цела нација во собранието. Кажува дека сме биле нација со комплекс. Голем срам, меѓутоа многу брзо
овие предавства ќе се расчистат. Мора да се расветлат сите овие предавства. Вела дека триото Шекеринска, Заев и Димитров ова го правеле за пари. Меѓутоа, по се изгледа, има нешто подлабоко. Претходната соговорничка кажуваше дека некои од нив не биле и македонци, не биле со етничко потекло, бараше ДНК да им се прави. Меѓутоа, еве, по се изгледа дека да оставиме и подкуп и пари кои што се спомнуваа дека биле земени, најверојатно, значи, може имат некој внатрешен порив што ги тера ова да го прават, да избришат се што е македонско, може би и не чувствуваат дека се македонци. Е тоа го прават овие тројцата. Северна Албанија се дојдени. Од друга страна, кога беа во опозиција, не ветија дека ова ќе го направат. На измамнички начин дојдоа на власт, а сега прават сосема друго. Тогаш ветуваа просечна плата од 500 евра. Меѓутоа, ветуваа живот. Кај е сега животот во Македонија? Гледате што направи овие. Зоран Заев прво како премиер си зема лиценца за производство на дрога, главен дилер на дрога. Овој заменикот Ангјушев секој ден го фаќаат со тендери. Бугарашот Димитров на керката 40.000 евра стипендија во Холандија. Еве за кој дојде животот, за врхушката, и затоа тие сакаат во НАТО. Бидејќи НАТО него затоа сакаат во НАТО и го лажат народот. Ако сме влегле во НАТО и во Европска Унија, ако го слушаме Заев, малтене тука некаде на граничниот премин Табановце, полно е милиарди евра, само чекаат да го смениме името и ќе се истурат милиарди во Македонија и сите ќе бидат богати и срекни. Една голема измама, една голема лага од овие марионети кои се поставени од странански центар. Значи, животот дојде за врхушката, сакаат во НАТО, оти НАТО им го гарантира грабежот. Гледате овие белосветски питанги од Брисел и Вашингтон што секој ден доаѓа тука. Нив не ги интересира грабежот. Они сакаат послушни политичари, они сакаат марионети кои што верно ќе им служат. Не ги интересира грабежот. Е затоа сакаат овие во НАТО. Гледате кој е друштвото на Заев. Бојко Борисов, криминален жив. Еди Рама, главен дилер на дрога во Албанија. Мило Ѓукановиќ, главен дилер на цигари во Црна Гора. Хашим Тачи, главен дилер со човечки ордени на Косово. Е тоа е тоа сорозидно бандитско друштво кое што сака да избрише, да промени се што е македонско. Ете затоа, почитувани пријатели, мора да ја водиме оваа битка. Патот нема да биде едноставен. Влегуваме во финална битка со оваа марионетска власт. И многу брзо ќе го видиме решението. Некаде средината на јануари се ќе се знае. Тогаш ќе знаеме дали ќе дозволиме оваа марионетска власт да избрише се што е македонско или ние како македонци ќе победиме. Затоа, почитувани пријатели, треба да издржиме. Ова е света должност за секој македонец. Ова, гледате, не е битка нити за лидери, нити за власт, нити за поединци. Сите ние сега во моментот сме небитни. Ова е битка за опстанок на цел еден народ. Ова е битка за Македонија и затоа мора да одиме до конечна победа. Македонија! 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 Затоа мора овие наредниве месец и пол сите сплотени, еве вечерва, да ви кажам и убава вест. Ке има координација меѓу сите овие бойкотирачи што ги гледате многу брзо и за неколку дена ќе почнеме заеднички акции. Мора обединети и сплотени, бидејќи ова е битка света должност за секој македонец. Мора ова битка да ја добиеме. Немојте и ние како нашите генерации. Гледате во Букуреш 1913 година ја поделиле Македонија, не успеале нашите предци. Немојте и ние да бидеме запишани како генерација која не успеала, која дозволила
да се избрише се што е македонско. Па зарем овие ќе им дозволиме тука да избришат. Гледате што имаме таму внатре. Една збирштина на терористи на УЧК, на ООН, криминалци, бандити и педери. На нив ли ќе им дадеме да избришат се што е македонско. Гледате која збирштина е таа внатре. Па ке се срами цел народ од нив. Затоа не треба воопшто да ме загрижува. Гледаме вчера СДСМ дава сообщение. Ние сме биле маргинални групи, маргинални поединци, остатоци од режимот и се уште со какви квалификации не почестија вчера во нивното сообщение. Меѓутоа, тоа само го кажува нивниот очај. Тоа само кажува, тоа се знаци веќе на една уплашена власт. Да го подсетиме, Зоран Заев правеше НАТО журки, па немаше жив човек кога беше во опозиција. Затоа, тоа не треба да ве секира. Македонскиот народ на 30 септември си го кажа своето. Не сака промена на име и не сака членство во НАТО. Македонците сакат да си останат своји на своето. Не сакаме со тие западни либерални вредности. Гледате кои вредности ни ги нудат. Хомосексуализам, истополови бракови, посвојување на деца од истополови бракови, промена на име, идентитет, историја и традиција. Затоа македонците сакат да се бидат своји на своето, да се почитува семејните вредности, религискиот и националниот идентитет. Тоа е во традицијата на македонскиот народ и затоа таа цел ние ќе ја оствариме. Да сте живи и здрави, отпорот само што почнува и во наредните денови ќе се засилува и јас сум убеден, а верувам и сите вие, некаде финалето ќе биде околу крајот на јануари и тогаш сите да извикаме жива е Македонија и Македонија ќе победи! Благодарам, господин Бачев.